Змијата и чкрапјето. Чита Александар Станојков. Паднале на разговор змијата и чкрапјата и го донесле разговорот до препирање. Чкрапјата му вели на змијата оти таа ет многу лоша за луѓето, а змијата му рече оти чкрапите сет полоши од змиите, чунќи кога ќе го жилуваат некого чоека, со врвото од опашката не само еднаш ќе го дупнат, ами колку пати ќе очекорат, толку и ќе го дупнат во месото чоека. „И не ли се полоши шкурпиите?“ му рече змијата. Чкрапјата, од кога се помисли малку, му одговори на змијата: „Вистина, многу пати го дупнувам чоека со опашката, чунќи таков ми е и адетот. Ама едно ќе ме види чоекот оти јас сум го клукнала, веднаш ќе го ишмука со уста местото и ќе му оздравит. Не ќе се уплаши од мене, при се што сум позеерлија од тебе и при се што ќе го клукнам поеќе пати. Ама вие, змиите, едно криво запче ќе му закачите на чоека и ќе го умрите, при се што ќе го ишмука местото што сте му го ужилиле, чунќи чоекот многу ќе се уплаши од вас, дека сте длзи и големи и ви излегло името лошо помеѓу луѓето.“ Откако се попрепирале бајаги време, ја донесле работата до опит. „Ела“, му рече чкрапјата на змијата, „да се скриеме во една дупка од некоја врата и сопрво, кога ќе дојдит некој чоек за да отворит мандалото со рака, јас ќе го клукнам за рака и за да видиш али ќе умри чоекот, али не. После ти да клукниш другега и да видиме како ќе биди.“ Сторија така и се пикнаа во едни дупки со мандалото. Од една градинска врата дошол некој чоек за да отвори вратата, бутнал мандалото со рака и чкрапјата го клукнала неколку пати. „Ој на те, ма ти чкрапја!“ рекол и ја пласнал од раката долу и, без да се уплаши, ишмука местото и никому ништо, си оздраве. „Е, виде“, му рече чкрапјата на змијата, „оти не умре чоекот. Ај сега да појдеме во друга врата и ти да клукниш другега чоека за да видиме али ќе умрит, али не.“ Пошле во една друга врата и тамо змијата клукнала еден чоек за рака. Кога се превртила од раката за да си откачи запчето, прообесена како некое студено црево и паднала на земи. Спискал чоекот од стравоите нејзи до небеси: „Ов, леле, јас сиромав, змија проклета ме клукна, болештина до срце.“ Падна чоекот и без да му текнит за да шмукнит местото со уста, по некој час му влезе отровачката в срце и си умре. „Е, посестри му, змијо, али виде оти од тебе поеќе луѓе умираат, при се што со едно запче и клукнуваш, а од мене помалку и при се што многу пати и клукнувам, ама чунќи сум мала и црна на вид, како рак, секој не се страши од мене, како што се страши од тебе, чунќи донекаде си колната и од Бога, за секој за те да види, да се плаши и да вика со повик по тебе.“ Така му рекла чкрапјата на змијата. Тогај змијата се увери оти вистина од стравот нејзин умирале луѓето поеќе, а не толку од клукнувањето.